Здравата и квалитетна вода во дел од виничките села сѐ уште е проблем кој го засега местното население. Жителите на Градец имаат континуиран прекин во водоснабдувањето заради дефекти на главната линија, а селото Лески не може да го снабдат ни новоископаните бунари, кои не го дадоа очекуваниот капацитет. Последните анализи кои се најдоа на дневен ред на Советот покажаа лоши резултати, а советничката од село Драгобраште се пожали дека и нивното село се соочува со недостиг од вода. Секој втори ден скоро сме без вода. Од јавното претпријатие со апел и местните заедници да преземат поголема одговорност за водата која ја пијат секојдневно. Значи, ние правиме сѐ што е во наша можност и повеќе од тоа правиме, особено таква ситуација како што сега доаѓаме комуналното, која што го наследив, така ние не сме Супермен. Значи, идеме етапно, затоа мандатот трае 4 години пред се, идеме етапно, за Драгобраште се работи. Значи, во планот ни е и нова бушотина кај вас, во Мало Чукарди, и поврзување со водовод во село Крушево. За да има сврзани садови, па лете, зиме да се надополнува. Ама не може наеднаш сѐ да направиме. Еве, и за Лески ви кажам што е крајното решение. И за Драгобраште ви кажам што е. Инаку, наскоро се очекува да започне изградбата на филтер станицата во село Трсино, а жителите на Грлани самоиницијативно побараа преземање на новиот водовод од јавното претпријатие, чекор кој се чека да го направат и останатите местни заедници.